Фабриката Johnson Controls од Соединетите Американски Држави во 2013-тата отвори нова фабрика во Штип. Инвестиција вредна 15,3 милиони евра. Бројот на вработени во новата фабрика изнесува 1000 лица, а во текот на 2014-тата година дополнително ќе бидат вработени уште 400 лица. Доаѓањето на Johnson Controls во Штип, покрај фактот што донесе 1000 нови работни места, придонесе и за подобрување на целокупното стопанство во градот. Позитивната конкуренција која што ја предизвика оваа компанија влијаеше и врз унапредување на менаџментот и односот кон работниците од страна на постоечките стопански објекти, кои што веќе функционираат во градот. Само со увоз на знаење од развиениот свет ќе успееме да станеме конкурентни на западноевропските пазари. Токму знаењето, заедно со отварањето нови работни места, претставува најзначајната придобивка која што Македонија ја добива со привлекување на странските инвестиции. Само преку странските инвестиции во текот на 2013-тата година се најавени вкупно 11.800 нови работни места. Со привлекувањето на странски инвестиции и другите активни политики за отворање на нови работни места кои ги спроведува владата, од 2006-та година до денес отворени се вкупно 107.672 нови работни места, со што стапката на невработеност од 38% во 2006-та се намали на 28,7% во 2013-та година. Продолжуваме понатаму. Делата продолжуваат.